Стоматологија или заболекарство е една од професиите која што е со најголем ризик и опасност од заразување со ковид-19 поради директниот контакт со усната шуплина, каде што и се лачи плунктната течност во која и се наоѓа вирусот и преку неа се пренесува. Значи, во моментот, во ситуацијата како што е со пандемијата, ние стоматолозите, како доктори, сме најизложени на овој вирус, бидејќи самата зараза токму од овде, од устата доаѓа. Значи, контактите, аеросолите се директно, со нив најмногу се заразуваме, прво ние докторите, потоа и самите пациенти, меѓутоа со многу заштита, еве гледате какви сме облечени, се внимава, прво безбедност наша, а потоа и на самите пациенти и се трудиме некако да се справуваме. Меѓутоа, верувајте, значи, контактот пациент, доктор, стоматолог е во моментот најопасно и заразно. Ние работиме по протоколи, се внимава, после секој пациент се врши дезинфекција, ние сме облечени, еве гледате какви сме, меѓутоа мора така да е. Влегувањето во ординација е само по еден пациент, ништо повеќе. Внимаваме апсолутно на секој детал, на секој момент, за да се заштитиме и ние и самите пациенти. Како и сите други луѓе, така и стоматолозите мора да ги извршуваат своите работни обврски, за да можат да ја заработат својата плата и егзистираат во животот, но тие се едни од најзагрозените и ги темне опасноста од невидливиот непријател.